Добро утро, почитувани гледачи. 27 октомври започнува зимата и големите зимски празници. Зошто ова го велам, ке слушните во продолжетокот од емисијава, а реков започнува зимата, си појавуваат и првите поладни, по-ниски температури во регионов утрово е забележана температура од 3 степени, магла по котлините и синјак или иње на пониските места, потоа што покрај реките или покрај водотеците. Тоа е карактеристика на зимата. Температурата оваа недела ќе биде слична како и вчера, се е таму некаде до понеделник, така барем синоптичарите за една недела ни прогнозираат, велат температурата наутро ќе се движи до 8 степени, а веќе напладне ќе скокне и до 18. Еве, денес ќе биде според прогнозерите 17 степени, во текот на ова недела ќе се спушта во текот на денот максималната температура за 1 за 2 степени. За викенд ќе имаме 15 степени со слична температура наутро. И така ќе биде. Како ќе биде, наше е да поднесуваме. Така озборувам скоро секој утро овде, затоа што синоптичарите го мерат времето, а како ќе биде зависи само од него. Наше е да се прилагодуваме. Да ја промениме температурата, велат и начинот на исхрана, да се менуваме себе си. Колку е тоа можно, зависи од секој поединец за себе и од влијанието на правилата во времето во кое што живее. И зошто реков почнува зимата. Денес е Петков ден. 27 октомври, според верувањето на нашиот народ, на сите балкански народи, тоа е време во кое што започнуваат, тоа е првиот тако празник, започнуваат припремите за зимо. Ајдутите со векови знаеле да ги имаат последните состаноци некаде во кај Петков ден, последната недела, и на Митров ден, на седми, се разделувале за повторно да се сретнат на Ѓурѓов ден, на 6 мај. Така започнуваат и зимските празници кои ги пропишала нашата Македонска православна црква, потоа ни следува собор на светите Архангели и Архангел Михаил, на 21-ви, па свети Ѓорги, па свети Никола и после Божик. Тоа се деновите кои што вообичаено со генерации и со генерации ги одбележуваме, некој на еден друг на друг начин, но денес ни е поводот да зборуваме за ова. А што е празникот Петков ден? Во календарот може да видите дека го има и во лето, на 8 август, и тамо велиме Света Петка, вели нашиот народ, или Летен Петков ден. Се работи за одбележување на една маченица од вториот век и нашиот народ го ја нарекува Римска Света Петка или Латинска Света Петка. А додека оваа Света Петка што денес се одбележува, се нарекува Балканска или некаде Словенска, некаде Српска, некаде Бугарска, Македонска. Во зависност од тоа како историчарите ги толкуваат или си ги препишуваат деновите. Но тоа е нивна работа. Моја е овде утрово да кажам за празникот. Која била Мајка Параскева или Света Петка, заштитницата на жените и она иконата во која што таа благословува, а пишува верувам во еден единствен Бог и Света Тројца. Тоа е Параскева, родена во словенско потекло, така пишува, во еден град на Мраморното море, близу до Цариград. Била родена во богато семејство, но, реко пишува, од словенско потекло, родена е во Петок, и затоа нашот народ ја нарекува Света Петка или Параскева, бидејќи Петокот е припремен ден за празникот Сабота според верувањето на евреите и на раните христијани, се разбира, и според тоа е наречена и Параскева во припрема, така отприлика би се правило. Мислам дека е од грчки. Но таа израснала во христијански дух, во богобојажлива девојка. Незиниот брат се замонашил, подосно станал и епископ во родниот град, а таа го поделила своето богоство и отишла во Јордан. Колку години во Јордан живеела не се знае, но живеела многу.
се вели дека таа ги поминала сите искушенија живејќи во пустината, отприлика кој Исус, кој 40 дена издржал во пустината, така било запишано. И некаде тамо, во кога остарела, ангелот и се јавил и рекол дека треба да се врати во својот град. Таа се вратила и набрзо починала. Била погребана, затоа не ја препознале, бидејќи дошла многу години после, потоа во родниот град, и граѓаните кои се измениле не ја препознале. По неколку години во градот починал од давење некој несреќник. Селаните го погребале во истиот гроб, мислејќи дека телото се разложило. Но наишле на потпуно очувано тело на Параскева или на Света Петка. Се уште не е Света Петка, но го погребале таму несрекникот и подосна на луѓето кои тоа го издршиле, почнала насон да им се јава им би, заедно со светлите ангели и да ги советува дека треба да ја откопаат и во неа, зашто до неа погребале смрдлив труп. Ја откопале и почнале чудата на мајка Параскева, на Параскева, на Света Петка. Била погребана во родниот град, во црквата Свети Петар и Павле, и долги години била таму. Кога латините 1201 година, поточно латините, војските од Западна Европа го освоиле Цариград, за неа се разбрало. Бугарскиот цар побарал да биде донесена во Трново. И затоа таа некаде се нарекува и Света Петка Трновска. Овде продолжило незиното чудата што ги правила незините мошти и целувањата, но и изголемувањето на незиниот култ во Трново помеѓу високите слоеви. Кога султан Мурат го освоил, пристигнал до Трново, поточно Бајазит, тогаш неговите незините мошти ги однеле во денешна Румунија или Влашка, како што тогаш се нарекувала, но Бајазит ја нападнал 1394 година, ја нападнал и таа држава и незините мошти ги пренел во Цариград, ги однел во дворот во неговиот двор, каде што започнале да ја почитуваат и муслиманите. Плашејќи се од незиниот култ, на молба на српската княгиња Милица, чија ќерка е Оливера, е мажена за султанот Бајазит, таа била пренесена на Калемегдан во Белград 1521 година, бил освоен Белград. Кога бил освоен Белград, Сулейман наредил незините мошти да се вратат во Цариград, и каде што повторно се зголемил тој култ, муслиманите во поголема бројност почнале да барат помош од неа. Затоа било наредено да биде погребана во Патриаршиската црква во Цариград. Румунскиот, влашкиот кнез побарал таа да биде однесена, но неговиот помал син станал кнез на Молдавија. Со големи усилби тој побарал тие мошти да бидат донесени во Јаши, главниот град на неговото кнежество. Биле однесени и од тогаш тие почиваат во Јаши во Молдавија како најголема реликвија на народот од Молдавија. Делови од частичките од незината рака се чуваат во Србија, во Белград, а останатиот дел од незиното тело, од незините мошти во Јаши. Бргу тој култ, бргу, ништо не е бргу кога зборува за 100-200 години, но се проширил на Балканот, се нарекува Нивна. Посебно голем култ имало во Грција, на Пелопонес и во Мореја, оно што денес и ние нарекуваме Република Грција, во Македонија, и зголемувањето на култот на кнезот Лазар и неговата сопруга донело до зголемување и на култот на Света Петка, а посебно со денешниот ден, за кој што етнолозите имат едно друго објаснување,
koje je i etnološko, no i astronomsko. Zato rekov, započnuva zimata. Така нашите предци, нашите стари верувале. Ке видиме ние како ќе го преживиеме нивното верување, ако не си створиме па и некоја своја представа, зашто денес правиме религија и од оно што во ниједна момент не сможе да биде верување или религија. Е, јас овде би завршил за Света Петка. Има още многу личности кои за денешен ден би требало да ги споменеме, ама кога ќе направиме споредба за денот и за величината и влијанието на Мајка Параск, на Парасвета Параскева или Света Петка, изгледа замагливо. Да не бидам контрадикторен со оно што претходно го реков. И овде следува првиот рапорт или првите утренски вести и не реков. Моите гости се луѓе од уметноста, од музиката, професори во Средното музичко училиште, но и спомена од една турнеја во Германија. Наше е да ги помогнеме, да јавиме за сите кои учествуваат во афирмација на македонската култура и на културата на овој регион. Се гледаме во вториот дел од емисија. Со лекари од Скопје пробиштип и македонска каменица Берово ќе ја зајакнува здравствената заштита на своите жители. Токму од овие градови се и кандидатите кои аплицирале на последниот оглас за вработување на двајца лекари по обшта медицина, кои пред извесен период го распишата мошниот здравствен дом. Ти имаме за пријавено тројца кандидати, благодарение на агенцијата за вработување, кај што се обратихме за да може да ни помогна, за тоа што немаме наши кандидати од Обштина Берово и соседните обштини. И сега во тек се за овие тестирањата. Поради немањето на лекари по обшта медицина, на неколку пати огласите за вработување во здравствениот дом во Берово беа поништувани, а поради немање на кадар, не можат да испратат ниту лекар на специализација. Состојбата е лоша, коментира Раденска. Само со три тима, итната медицинска помош покрива повеќе од 16.000 пациенти. Понекогаш се приморани во работата на брзата помош да се вклучат и специјалистите. Имавме, ви велам, имавме 5 екипи, сега моментално работиме со 3. Сите лекари специјалисти во здравствениот дом се вклучени во итната медицинска помош. Недостатокот од стручен медицински кадар подолго време е проблем на општините од крајниот исток. За да се подобри состојбата, своевремено и министерот за здравство Тодоров најави дека се планираат стипендии со кои ќе се стимулираат средношколците за своето понатомошно образование да го продолжат на медицинските науки. Министерството за култура ќе одвои средства за доистражување, конзервација и реставрација на јужната партија од владателската палата во археолошкото наоѓалиште Била Зора, кај Свети Николското село Кнежје. Била Зора бил најголем раноантички град во 5-тиот и 4-тиот век пред новата ера во средиштето на Балканот и еден од најрепрезентативните локалитети во земјава. Планираме да поголем фонд на средства насочиме на самиот локалитет, се со цел да се дозаврши значи истражувањето на владетелската палата, да се започне со реконструкција и да се започне со конзервација. Локалитетот има голем туристички потенцијал, по тие причини Министерството прави напори, веќе кон крајот на следната година да биде достапен за посетителите. Верувам дека самото по себе тоа ќе значи и на промоција на Свети Николе и во меѓународни рамки. Градот е распослан на околу 20 хектари, а акрополниот дел е заштитен со бедемски ѕидови, во кој доминира владетелската палата. Таа е сепак сочувана во фаза која што ја прави да биде исклучителен редок, единствен споменик од тоа време, бидејќи ѕидовите се украсувани со фрески во 5-тиот и 4-ти век. Канчевска Милевска го посети и музејот во Свети Николе, каде се депонирани, конзервирани и достапни за јавноста 1160 археолошки предмети пронајдени на Била Зора. Температурите паднаа на нула, започна грејната сезона, а во Штип над 600 семејства останаа без огрев. Најголем дел од овие граѓани се пензионери.
Граѓаните кои пред неколку месеци има уплатено за дрва во јавното предпријатие Македонски шуми, истите не ги добија. До ден денес немаат никакво известување зошто огревното дрво не го добиле, а оние што добија дрва искористија партиски врски и списоци, обвинија денес на пресконференција од Социјалдемократскиот сојуз. Нема објаснување од Македонски шуми зошто нема дрва. Од тука се наметнува сомнежот. Дали некој не создава недостиг на огревно дрво за да се богатат одредени приватни добавувачи? Над 5000 метри кубни огревно дрво моментално недостасуваат за граѓаните на Штип. Ветувањата од јавното предпријатие Македонски шуми дека на граѓаните кои што не добиле дрва наводно ќе им бидат вратени парите не го решава проблемот. Бараме раководството на јавното предпријатие Македонски шуми да објасни што се случи и поради што граѓаните се оставени без дрва за огрев. Со одговор за обвинувањата се јавија од Штипската подружница на Македонски шуми Серта, додавајќи дека граѓаните нема да платат поскапо, а дрва ќе добијат најдоцна за еден месец. Оваа година малце касниме со испораката, но според наши менеджерски убедувања на Македонски шуми, до 15 ноември сите граѓани и сите здруженија на пензионери ќе ги добијат потребните количини на дрва. Причината е малку комплексна, значи направени са низа мерки и законски активности. Прво, дивократството е сведено на минимум и затоа луѓето немаат дрва, затоа што црните дрва на пазарот веќе не се тука. Значи, направена имаме и полициска акција Гора, која е редовно ажурира на терен во соработка со сите институции. Излеваме на терен и се спречуваат дивократствата во сите општини во Република Македонија, каде што има шумски стопанства. Второ, зголемени се работите во шума, значи зголемено е наше производство, така да јавно изјавуваме дека граѓаните немаат место за паника, сите потребни количини се работи на терен, луѓето се на своите работни места и ќе ги добијат потребните количини на дрва до 15 ноември. Од Штипското здружение на пензионери велат дека почнале со испорака на дрва, но таа работа оди многу бавно. Во Долуни ќе направиме дел од улиците и патот до манастирот Свети Илија. За 10 до 15 дена целата работа треба да биде завршена. На тендер одбрана компанијата Колетранс, инвестицијата е некаде околу 6 милиони денари или некаде околу 100.000 евра, нешто повеќе со ДДВ ќе дојде. Генерално политиката на владата да го субвенционира земјоделието и да дава поддршка за развој на руралните места, ние конкретно го спроведуваме на дело. И посебно ми е мило што и село Долоник ќе добие конечна инфраструктура која е потребна, бидејќи луѓето се враќаат овде. Овде има идеални услови за земјоделие, за поголедалство, сточарство, лозарство. И верувам дека младите од нашиот град кои имаат имоти овде, ќе се вратат на прадедевските огништа да ги обнуват куќите и да живеат овде. Ова е само еден од тие проекти кои треба да ги завршиме ова година. Потоа одиме во село Врсаково. Таму ќе бидат направени скоро сите ненаправени улици и ќе направиме пат до гробиштата и до манастирот Свети Спас. И се враќаме во Сувогрло, каде ќе направиме една модерна сообраќајница, пат од Штип Радовиш до самото село со изградба на мост на река Крива Лакавица. Десет и пет годишен италијанец осомничен за детска порнографија. Од денеска е со кривична пријава од ЦВР Штип за прикажување на порнографски материјал, а во истрагата биле вклучени италијанската полиција и Интерпол. Педофилот од Италија во 2013-та до февруари лани преку социјалните мрежи злоупотребил неколку деца од над 14 години. Им понудил пари и во овој период им исплатил над 4300 евра за фотографиите и видеата со компрометирачка содржина кои требало да му ги испратат. Како против услуга, од децата барал да се соблекуваат голи, да се допираат по телото, да се фотографираат и така направените фотографии и видеоклипови да му ги испраќаат на неговиот Facebook профил. Пријавениот преку интернет апликации на децата
им го покажувал своето голо тело и од истите барал и тие да се соблекуваат голи, при што вршел задоволување на полови страсти. Во колекцијата на педофилот од Италија се нашле момчиња и девојчиња од истокот. Во интерес на малолетниците инволвирани во случајот, од полицијата не откриваат повеќе детали, освен дека по наредба на основниот суд бил извршен претрес во домовите на децата кои го контактирале неговиот Facebook профил. Полицијата пронашла докази кои упатуваат на интернет комуникација меѓу двете страни, при што истите биле одземени и биле предмет на вештачење во Министерството за внатрешни. За честија со обраќајните нестреки со потешки последици на подрачјето на СВР Штип, критичен реон овој месец се покажа Кочанскиот, каде само минатата недела се случија повеќе со обраќајки, од кои една и со смртни последици. Според надлежните, неприлагодената брзина кон условите на патот и непочитувањето на сообраќајната сигнализација се главните причини за сообраќајните несреки, затоа апелираат на зголемена внимателност од страна на возачите. Полицијската станица за безбедност во сообраќајот на патиштата Штип апелира до сите возачи на моторни возила да ја прилагодуваат брзината на движење спрем условите и состојбата на патиштата, а воедно да ја почитуваат и поставената сообраќајна вертикална и хоризонтална сигнализација, како и да не започнуваат со управување на моторни возила кога имаат конзумиран алкохол, и превентивна мерка за зголемување на безбедноста во сообраќајот да ги задолжително да ги користат сигурносните појасни во возилото. А со тоа да ги намалиме сообраќајните незгоди и последиците од истите. Неосветлената земјоделска механизација минатата недела биле причини за две сообраќајки, од кои една на влезот на селото Тракање. Возачот на камион поради врнежливото време не го забележал тракторот пред себе и удрил во него. Влажниот коловоз и неприлагодената брзина биле причина возач на патничко моторно возило да удри во трактор кој се движел од спротивен правец на една кочанска улица. Инаку само во првото полугодие од годината на подрачјето на СВР Штип регистрирани се 157 сообраќајни несреки со 3 жртви на патиштата, 243 повредени, од кои 53 тешко. Од тогаш до сега црниот биланс на загинати во сообраќајни несреки со последнава викендов се искачи на 7 жртви. Прашањето. Кој оператор на широкопојасен интернет според ваше лично искуство нуди најдобар однос помеѓу цената и квалитетот? Граѓаните на Република Македонија одговорија: Телекабел. Одберете Телекабел, најдобра вредност за дадените пари. Best Buy, а World Macedonia. Салон за мебел Дафина на Сибипром. Целиот асортиман со попуст од 10 до 30%. Салонот Дафина нуди најповолни услови за плаќање. На кредит само со лична карта. Виза, Маестро и Мастеркард и мебел по договор на 6 рат. Повелете и уверете се во она што го нудиме. Дафина, Сиди Пром. Улица Страшо Пинџур кај зградата на социјалното. Каква хорош серија гледа. Нова епизода, не можам да заспијам. Гледам како е брк. Ке стигне, човече. Знам дека ќе биде масак. Ти се мислам дека дечко е убиецот. Нема шанси. Сигурно е сестра и. Обседнати со телевизија? Со VIP Connect. Гледајте ги вашите омилени филмови и ТВ серии во HD на повеќе приклучоци во вашиот дом. За промотивна месечна предплата од само 999 денари за сите тарифни пакети во првата година. Добивате телевизија со вклучени до 27 HD канали, неограничен интернет со брзина до 150 мегабити во секунда, како и фиксна телефонија. Заедно со Близу. Е, знаев дека е сестрата. Отидов јас во спална, да си гледам на рад. Повеќе за вас, VIP. ПСС Хоум Центар со ексклузивна понуда. Сите видови керамички плочки, блиндор врати и уметнички слики. Разновидниот и богат асортиман на ПСС Хоум Центар нуди се за вашиот дом. Бела техника и апарати за домакинство. Електрика, расветни уреди, туш кабини и санитарна галантерија. Материјали за водовод и канализација, рачен и електричен алат, апарати за обработка на дрво и метал, бои и лакови, тапети и многу други елементи за осовременување на вашето домакинство. ПСС Home Center, ваш сигурен партнер.
Live кавер со Илија Кикиритков на ТВ Ирис и Угада FM. Расфрлита се со чувства. Музика за сите сидила. Спорт информатор на ТВ Ирис. Секој работен ден од 16.50, 19.50 и 22.50. И вториот дел од утренската програма, она што го најавив на денешниот ден како празник, нали? Света Петка или Петков ден. А и музиката секогаш е поврзана со одредени денови кои имаат значење. Заедништвото помеѓу значењето на околината и музиката е ванвременско и од секогаш. На денешниот ден роден и Паганини, најголемиот вилонист на сите времења, најголемиот техничар од таа работа, измислил ни еден термин, го нарекол капричи, па почнал да пишува тамо 20-ти на негови творби. Затоа што денес, за да почнам денес да разговарам со моите гости кои ви ги најавив, тој има една реченица која 1790 година, кога свирал кај папата во Рим, кога си излил го рекол, јас знам што оцирев, а знаеш ли тој што слушна? За денешниот ден. Група Корона и моите гости утрово. Горан Ангелов, Гајда и Зоран Настов. Добро да сте. Добро да најдов. Да почнеме вака сега со ова мислење на големиот тебе. Се погоди денешниот ден на големиот вилионист. Што рел, јас знаев што освири, а папата знаеш ли што слушна? На вистина, мудра мисла, бидејќи ние многу често го чувствуваме тоа како уметници, како репродуктивни музичари, и луѓе кои што се цело време во контакт со живата материја која што ја прима нашата музика, многу пати ние кога свириме, поготово со оваа димензија, која групата Корона го посија максимумот во акустични инструменти, се случува да луѓето просто на свадба, ова не е фалба, ова е вистина, се прашува дали ние пуштаме некој CD, бидејќи свириме таква метална традиционална музика, малку дополнета, обработена со акордите на професорот Настов, секако, и се случува луѓето да се прашува дали овие навистина свират, а и ние се викаме дали они, како рековте, знаат што слушаат. Така, да го започнеме овој разговор со големите уметници, нема причини и вие да не видите големи уметници, тоа зависи од вас и од времето, а јас само ми прашувал една работа. Вие спомнавте група Корона, дел сте од неа. И сега, да. Група Корона, слушаме вака, го исполнила, вие рековте, го исполнила својот максимум во една музичка форма. Што значи тоа? Нова тоа покупка? Значи стремежот, односно тенденцијата во оркестарот да ченуваат луѓе кои што се не само докажени уметници, туку многу умешно го владеат својот инструмент и знаат да го произнесат во оној момент кога треба. Што подразбира тоа? Еден софистициран, модерен звук, каде што традиционалното е присутно. Самите го знаеме Зоран Настов, 20 и повеќе години вокалист, кој што е настапувал на многу значајни фестивали во земјава и во странство. Вокал кој што има оставено трага и како еден основоположиците на група Корона пред 20-ти на години, може би повеќе, кој што дал своји музички и стилски вокален израз. Што подразбира тоа? Тоа беше потик ние и да направиме неколку нови снимки, кои што вие ексклузивно прв пат и пуштите на вашата телевизија, ќе ги добиете и другите во најкусможен рок. Тоа значи тој глас да остави една трага на една генерација да во иднина и младите музичари, па и оние постарите кои што не стигнале некои лекции да поминат, да знаат што се случувало во музичкиот живот во Штип. Бидејќи сите се занимаваме премногу со минатото, а уште повеќе со иднината, што ќе биде, а го занемаруваме ова што сега се случува. А само тоа постои? Да, а реалноста е тоа што сега се случува, тоа што ние сега еднината, го правиме. Еднината е непознаница, минатото е толкување, а постои само сега. Така. Ако го постои сега, како се прави фузија? Оно што уметникот го има во себе, како што рече Ангелов репродуктивец, бидејќи е нужно да си тоа, го има во себе, го има како влијание од околината и она од сегашноста сега. Сакам да оставам печат, ама да биде само мое. Едно нешто што е неизбежно е секој од нас како уметник да се бара во текот на своето надградување и напредување, па нормално во даден момент и да се пронајде сите ние кои што членуваме практично во бендот. Скоро, дури најмладите од нас имаат доволно музички багаж, доволно искуство во различни бендови, да речеме,
нашиот гитарист Ивица Јорданов е еден од најистакнатите гитаристи во државата со долгогодишно искуство. Венко Антоновски вели за него, Венко Серафимов вели дека гитарист со голем потенцијал. Дефинитивно и со голем потенцијал, и со големо искуство, и со голем багаж, голем човек, едноставно човек со кого секој еден би сакал да застане на иста сцена. Ние имаме таква привилегија, така да Тапа народ, например, Игор Иванов, Ѓаволот, по-широко познат како Игор Ѓаволот, исто така човек со долгогодишно искуство како Тапа народ во повеќе рок бендови, значи на нас ни требаше едно такво надополнување за да можеме стилски малку да излеземе стрикно од тој, како да кажеме, народњачки правец, малку да го и репертуарски да се прошириме, и во тој дел колегата е во право кога каже дека излегуваме малку од рамките. Не, може да не се излезе ако се свири рифови на гитара. Така е, така. Сето тоа како се што свири Тапано со синкопи и вие со народна музика. Сето кога се добро, кога се спакува, што би рекол нашиот гитарист Ивица, сето тоа знае убаво да зазвучи, па кога ќе се надополни со сета таа енергија, сето тој жар на бината, кога знаеме дека секој еден од нас точно знае која е неговата улога во бендот, што се очекува од него и едноставно во даден момент дава се од себе. На обај се да ви го постави. Тоа е таа фузија, тоа е таа, сето таа љубов. Терминолошки не е важно. Едно прашање и за едното и за другиот. Некаде почетокот на 90-тите години се сеќавам на еден познат басист од група Зана, го започна целиот проект во влезување, метнување на рок моменти, рок ритам, рок бас гитара, гитара во тогашниот народна музика, или како се нарекува. Народни мелодии, и тоа излезе една правец кој, за кој што немаше многу пофалби во рок критиката, ама сакали неки ли обстојува веќе 20 и кусок години. Обстојува и веројатно благодарение и на таквите обиди во денешно време, поготоа ако зборуваме за музиката на нашиот северен сосед, многу е тешко да се направи јасна дистинција. Така, меѓу поп музиката и што е народно, што е поп, што е забавно, тука малку се во Србија не може да слушаш класична двојка никако. Слушаме само нешто што од време на време ми заликува на Зана, па од време на време ми заликува на некоја друга. Кај нас не е толку изразено, меѓу тоа ете, работиме на тоа. А дали тоа опасност дека ќе се тргне еден звук кој во Македонија е наречен звук од Валандово, значи со потполна оркестрација, со жичени инструменти, што така благо звучи. Ништо не е опасно. Токму тоа ќе го мислам, ќе го слушнете и вие ми, и тоа и вашите гледачи во наредниот период, и самите ќе пресудат дали е тоа што вие го кажавте, а односно ја го кажав, топлината на секој инструмент, кога максимално се избегнува синтетиката, нормално клавирот го користиме електричниот клавир, бидејќи голем е за носење. Не може да бидете пијано. Овде во овие снимки колегата и пее, и свири, и клавири, и виолини, и се, и сето тоа звучи. Се мислам дека го постигнавме она што вие го кажавте, топлината на секој инструмент. Од друг аспект, за оваа музика, ве што спомнавте, секако кај нас, ние ја викаме кич и да не бегаме, јас се бавам и со анализи на музиката и музичка наука. На многу е тешко мора да кажеме дека и те како се прават песни кои што остапуваат во секој поглед од македонскиот дух, македонскиот ден, македонската традиција. Меѓу тоа, ние тоа не можеме да го спречиме директно, ми тоа можеме може да директно повлияеме. Со контра, оно што ние го нудиме. Ние сега преснимивме неколку постари хитови, не дека нема убави и нови песни, ми тоа постари хитови, и тоа е еден од начинот да тие песни ги возобновиме, како што секој пат било. Так. Се пренесувала традицијата од колено на колено, по усмен пат, значи така се зачували безбројните песни во музичиот фолклор, така и сега го правиме тоа. Една препеана песна после одредена временска дистанца е возобновена или воскресната, да се изразиме. Многу има така песни. Да, ама тоа е начинот па и по младите генерации да слушаат таа песна кои што пред 20 години не биле родени. Така. Значи ние го баравме тој концепт и сум убеден дека успеавме и дека ќе успееме. Иако некои велат, вие многу македонци свирите и на свадби, ние свириме свадби. А да, што да свириме? Па ние знаеме да свириме и тоа, и турбофол, и бугарско знаеме, и грчко. Меѓу тоа, се обидуваме, има се уште луѓе кои што го чувствуваат македонското во нив, а ние тоа им го нудиме. Со здурлите, со гајдите, со тапаните. Не е страшно, најстрашен, најдобар пример за сето ова е песната Зајди, Зајди, за која што 90% од македонците мислат ка народна песна, да. А тоа е песна на Александар Саривски, за која што тој во едно интервју малку постар рекол дека ја слушнал од некој дедо чичко него како при овци таму во Галишник си е пел, ама ја напишал 48-та година. И влезе во историјата на македонскиот народ како една од најголемите музички творби.
борби. Да, многу песни, многу песни испеани од некои многу постари. И оној кој што прв ја снимил во телевизија, нормално да се идентификува по неговиот глас, по неговата интерпретација. Меѓутоа не биле суетни тогаш пеачите, тие еве си кажат песната ја слушав, меѓутоа јас се испеав. Сепак и тоа некоја музичка етика. Добро, етиката не е потребна не само во музиката, ама некако ни зарагива во последно време. Не изостанува. Не изостанува, така е професоре. А ние сега, да, ако е режијата спремна да слушнеме една песна, па ќе зборуваме за тоа каде ги направите овие песни, рековме зошто и како, но каде ги снимивте и за уште една причина за која што се одне, а тоа е презентација на оно што го правите. Има, на пример, приказна дека како во Македонија, на вистина, како во Македонија, на 10 места ја отпееше една песна, таа има шанса да биде веднаш хит, затоа што сме толку голем народ што за една недела се свири некоја свадба. Да. Ама ако излезеш надвор и ако те слушне некој кој досега тоа не го слушнал, верификацијата на производот е многу по-квалитетна. Да видиме режија со една снимка, па ќе продолжиме со разговорот.
продолжуваме со утринскиот програм. Овде се разговара за музика, за уметност, за патувања, за концерти и навистина температурата се зголемо. Да продолжиме со намерата за вашето патување. Колку мина бевте, како дојдовте до таа идеја и што се случи таму? Патување од ваков тип не е прво на оваа екипа, меѓутоа на овој новиот состав за кој што разговараме цело време, беше едно премиерно патување. А, ева и неколку фотки, баш директно од патувањето. Со едно убаво патешествие, со други зборови. Пред се една убава дружба, инаку контактите ги имаме и од поредно, бидејќи неколку пати гостувавме во Дортмунд, ке што беше ово последното гостување, значи прекрасни домакини, една млада и добра екипа, луѓе кои што се исклучително многу се почитуваат меѓу себе. Инаку поводот беше 25 годишен јубилеј од постоење на Левната црковна општина Свети Кирил и Методи, кое што беше на највисоко ниво прославено со присуство на свештеници и гости од целата Европа, да, вклучително со Зуица, со дел од нашите домакини, па дури од гостите, колеги музичари. Да, наши колеги музичари оселени во Германија. Да, кои што живеат и работат таму. И ние се придружија. Така да, е, тука има неколку фрагменти од предходни веселби на кои што сме настапувале. А, инаку, така, едно прекрасно патешествие. Добро, кога се патува овака, јас ке се пошегувам малку, велат, ај попат песничка, ова, она не се скрати патот. Е, како музичарите попат? Пеат, свирате ли? По себе си пееме цело време. И има секакви моменти, сега зависи. Понекогаш песната е различна. Да, се пее, патешествието е околу 2000 км во еден правец, така да... Има време и за пеење, и за некоје винце, за некоје пивце, така. Ова е, ова, овде ова се фрагменти од живи настапи, да, ние тоа го работим и убаво да се види. Одно што е најголем предизвик во Македонија, тоа е еден оркестар, ние велиме група, бенд, како сакате, еден оркестар да се задржи подолго време и да остави трага, да го прескокне она работ помеѓу репродуктивците и креативците. Па и суетите, да речеме. Суетите овде си одат со себе. Заедно со се чините. Само да ги споменеме нашите колеги, хармоникашот Сашко Митковски, кој што е композитор на многу македонски хитови од популярни пејачи и пејачки, кој што е и не само композитор, аранжерист, продуцент, и младиот Иван Димков, саксофонист и кларентист, кој што по фамилија се познати Димкови како музичари, кои што дале своји добри озворази. Специфичен мелос. Етапи со неговиот мелос, не случайно и тој со нас сега. Предходно беше професорот Иле Колев, меѓутоа тој поради негови други ангажмани во класичната музика, достоинствено се повлече и го земавме Иван Димков, кој што стварно го даде неговиот мелос и даде едно заокрежување на оно што ние го имаме замислено. Околу задржувањето, да. Јас сум постојано нудар кај, барем кај музичарите, а јас убаво знам кога ме напаѓаат да се бранам, кога ме фалат не знам да се бранам. Така да, мојата... Да. Кога те фалат, прифакеш... Не, неугодно ми е кога ме фалат, не знам да се бранам. Меѓутоа, мојот таков карактер и дух не застана таму да се задоволи само со многу бројните освирени свадби, не, туку да им понудиме на луѓето стварно нешто, оно што го плаќаат. А не е само да платат нешто, а да добијат ништо. Но, напротив, да платат и да знаат што добиле. Во тој поглед, сега мислам дека го екипиравме екипажот. Конечно. Да, значи пак ја напомен со акустични инструменти, луѓе кои што си го сакат инструментот и кои што кога свират, ја сакат музиката и луѓето на кои што им свириме. Нашата кохезија, нашиот контакт со луѓето е многу важен. Да тие почувствуваат дека ние сме дел од нив, сепак ние свириме на нивна забава, забава приватна, дали секогаш се знаеш во животот. Секогаш за публика. Кога луѓето сакат да се почувствуваат и со посебно внимание кон нив и важни, меѓутоа и дел од целата таа толпа расположени позитивни луѓе. Да, да, тоа ни беше и целта всушност со сите тие трансформации кои што настанаа во текот на претходната година, тоа е уште на почетокот, да се доекипираме, како што каже колегата, и едноставно да го подигнеме нивото, зборам интерпретаторско, така да конечно мислам дека сме на целта. А она работ помеѓу креативност, еве, видовме креативност која е спој или фузија на разни влијанија, лични, заеднички, социјални, музички, така нато.
кога можеме да очекуваме нешто под кое што ќе може да се подпишете како наша музика? Па, како многу брго, тоа ќе биде многу брго, бидејќи и сите веќе сме обседнати со тој момент да дадеме и нешто наше и тоа ќе биде брго. Кога кажам брго, мислам на година, дена, секако не се прави музика, нешто музика. Да се прави преку. Ако треба нешто да остане долг период, треба и да се прави долг период. Оно што се прави на брзина, останува во перцепцијата кај народот многу кратко. Така, тоа е како лесен хит. Јас пред 20 години, да не спремам, разговарав со Александар Сања Илич, големиот клеветарист, композитор од некогашна Југославија, вели вака, јас го прашав колку време требаше за ова оркестрација, кај што имаше и македонски стари песни, вели па веројатно цел живот. Изговорот беше веројатно цел живот. Одговор, да. Тоа може, е така. Тоа е тоа. Музичарот се раѓа, живее за музиката, со музиката и музиката е доживотна. Многу често го користам тој термин. Што значи доживотна? Музиката е определба, не додека е занет. Додека живее, ќе пее, ќе свири колку музика, може. Така, велам дека музиката е определба, а не е занет. И пред да пуштиме на следна песна, ќе ви кажам еден од едно интервју на Мик Джегер некаде тамо 70-те години, кога од статичен пејач на сцена почнал да скока, да доведува театарски елементи, кога го прашале зошто, вели 20.000 луѓе дошле на забава. Јас морам да ги пружам забава. А звукот на Ролинг Стоунс може да го слушнат и на следната плоча. Така е. Да видиме, режија, која е следна песна, па ќе прокоментираме. Ова е една песна од нашиот истекнат уметник Зоран Ванев. Така? Ја со договор со него ја преснимивме, исто ова ќе оживееме бидејќи повеќе од 20 години. Навистина убава песна, а нашиот Зоран настов едноставно мора да кажем учеше од Зоран Ванев. Е така, ајде видиме и што научил и како излегло сето тоа. Да. Во живо. Во живо. Oh,
Zare, usnite da mine mead, zare, noćite sam da gledat, sino život zar da pomine, drug da ljubiš vas bez tebe. Берете мебел од дрво декор. Чувство кое се гледа. 20 години присутен во вашите домови. Дрво декор Караваман. Нема да погрешите. Финансиско друштво Алкоса акционерско друштво Штип. Во чекор со вашите финансиски потреби. Алкоса овозможува кредити на правни и физички лица. Потрошувачки кредити, кредити со залог злато, хипотекарни кредити и кредити со залог депозит или девиси. Ве очекуваме со одлична понуда. Вршиме откуп на краткорочни побарувања. Вашите недостасани побарувања со одложено плаќање ќе бидат откупени при што потребната готовина ја добивате веднаш на вашата сметка. Во чекор со вашите финансиски потреби. Алкоса Штип. Се што ви треба да го заштитите вашиот дом е апарат за гаснење пожар, заштитна маска, комплет за прва помош, гумени чизми во случај на поплава, решетки за вашите прозорци и синџир со повеќе катанци. Или многу поедноставно, стамбено осигурување од Евролинк. Од 139 денари месечно, дом и комплет. Затоа што секому може да му се случи. Голема акцијска продажба во маркетите на Зендолино. Круасан 7 Days Double 22 денари, Шекер Јус 28 денари, Кафе Ц 31 денар, Трик Микс 40 денари, Сок Нектар 1,5 литар, Праска 46 и Јаболка 48 денари, Макарони Данубиус 19 денари, Первол 1 литар 115 денари и Зева Тоалет за само 155 денари. Зендолино Маркети, мислат на вас. She's a beauty, you would agree. Dancing with her friends, she stays out until the end, leaving nothing. Feels like me. Лучко, ти реков да му веруваш на дедо. Маријан С. Проф лицензиран погребален оператор во регионот. Нуди најниски цени и висока услуга. Склучува договори за погребални услуги. Не дозволувајте друг да решава за вас во најтешките моменти. Одберете сами. Квалитетот на собственото производство и 20 годишното работење ги прави подобри од сите. Превоз во Македонија и надвор од земјата. Маријан С. На нова локација до градскиот саат во Штип. Спортинформатор на ТВ Ирис. Секој работен ден од 16.50, 19.50 и 22.50. Спортинформатор на ТВ Ирис. Секој работен ден од 16.50, 19.50 и 22.50. Дебати, одговори, интервјуа. Секој работен ден
во 17 часот и 30 минути во Отворено на тема, само на Ирис Телевизија. И на крајот утринската програма, нели празник е денес, ама и празнично помина и овој мој разговор со овој песник, имавме подарок за вас, да видите како обработката на песни кои сте ги знаеле звучи на еден многу подруг начин и вкусовите се различити. Мене баре многу, многу поубаво, а за плановите на група Корона и за последната песна, последните 2-3 минути од утринската програма. Плановите? Плановите најавивме веќе, секако активно дружење со нашите граѓани и пошироко со живи свирки. Сега пред нова година секако. Так. Само не кажав, снимките ги направивме во Астибо Плаза во новиот ресторант. Ни од добрија ни дадо еден убав амбиент. Се надевам и некои наредни снимки ќе со ваша соработка, со вашата телевизија ќе бидат на ваш избор, нели објектот. Меѓутоа за квалитетот на видеото ќе се погрижите вие, а за квалитетот на музиката ние вие. Да. Зорана. Така, имаме сериозни планови, бидејќи сме. Па некој вако гостување во странство, реков, мора да се види колку веќе е наповедок за кратко време, меѓутоа. Да, месец декември, но сепак да оставиме тоа да биде социјално потврдено. Кога ќе дојдете, ќе дадете некои ваквите снимки и ќе разговараме за презентација. Ќе бидете благовремено информирани за се што не очекува. Ние секој имаме сериозни планови. Важноста на представувањето е исто како кога имаш еден производ, а го чуваш за дома. Пазарот некако реши, тоа е во сите сегменти на општеството. Благодарам што ми бевте гости. Благодариме на поканата. Почитувани гледачи, денес го започнав устринско будење со приказната за денот, за денот за Света Петка или Мајка или Света Параскева, зимски петковден, започнува зимата, помина утринска програма релаксирано и убаво во еден пријатен разговор, слушате музика. А за крај да ви кажам уште една голема случка од историјата на светската музика. Папата Лав Тори го повикал во зенитот на своето дествување големиот Моцар да слушне една композиција за која што се пушта само кога се избере папата, кога оној димот излезе од оджакот. Колку што траела композицијата, не знам која форма е, бил овде на гости и Моцарт и си отишол. Папата го прашал дали запамети нешто, веле дајте ми хартија и ќе ви ја напишам. Кога ја напишал, папата рекол одземете му го ова, зашто тој е првиот човек кој надвор од папската курија ја слушна, а веќе треба да излезе надвор. И тоа денес стои како документ во големата библиотека на Ватикан. А јас утре со нови гости и нови теми. До видување. Ни
zajde sunce, zajde. Među dve planine. Hajde u planini, dva velića, do rana ne mori, hajde počado. Polno Sırma.